Благодарам, председателе. После 3 недели дискусии, после 3 недели разговори, после 3 недели убедувања, очигледно за различни работи разговараме. Не слушнавме ниту во експозето на премиерот за министрите кои што планира да ги постави, која е целта и кои се нивните квалитети за она што треба да се случи. Не слушнавме ниту од колегите пратеници да застанат во заштита и одбрана на оние колеги пратеници за кои што планираат да дадат поддршка, за оние кандидати за министри, се извинувам, кои што планираат да дадат поддршка. И зошто ќе ги поддржат? Затоа што пред само една година имавме обид за формирање на влада, во сега имаме нова влада во која што излезени се дел од партиите кои што беа тогаш не убедуваат дека тоа е проевропската влада и се наоѓаме на самиот почеток. Очигледно разговарајќи за различни работи, на една страна пратениците од Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ, владеачкото мнозинство и владата, на друга страна пратениците од опозицијата и анкетите за јавно мислење на граѓаните, и доаѓаме до моментот кога ќе треба да се изјасниме, председателе, врз основа на член 80 став 5, бидејќи е завршена дискусијата, треба да констатирате дека претресот е завршен, кога ќе се утврди дека листата на пријавени пратеници за збор е исцрпена, а врз основа на член 81 став 1, председателот на собранието може да ја прекине седницата ако нема мнозинство пратеници потребно за одлучување. Бидејќи во моментот имаме доволен број на пратеници во салата потребно за одлучување по однос на владата, јас ве повикувам вас и владеачкото мнозинство, обвинувајќи го ја опозицијата дека го кочи донесувањето на владата, дека ги кочи владините седници кои што треба да се случат, ги кочи и министерствата кои што вие не размисливте и ги оставивте и без министер и без заменик министер, односно без можност на подпис, да ја ставите точката сега на гласање и да се произјасниме по однос на владата. Сметам дека доволен број на аргументи се кажаа денеска, или повторно ќе пробувате со, бидејќи сега нема што да обструирате, повторно ќе пробувате со паузи да се соберете и да се убедувате за мнозинството кое што треба да го има. Срамота и недолично е на 10 минути пред завршување на седница вие не можете да ги соберете пратениците потребни за седница, па затоа ние сме тука, дајте заедно да го ставиме на гласање и да го изгласаме ова. Во спротивно ќе сватам дека продолжуваат преговорите за владино мнозинство и